Во Штипската библиотека денес се одржа надпревар за млади библиотекари, на кој учествуваа ученици од 8 и 9 одделение. Се надпреваруваат 12 учесници и одговараат на тест прашалник од 20 прашања. Сите прашања се од областта на библиотекарството и се подготвуваат од книгата «Млади библиотекари» од Миле Бошевски. Првото, второто и третото место ќе бидат наградени од страна на библиотеката, а сите учесници и нивните ментори ќе добијат благодарници за учество.